Поставувањето потпорни ѕидови и изградба на тротоари онаму каде што условите го овозможуваат на улицата Љупчо Сантов во централното градско подрачје беше еден од заклучоците на претпоследната седница на Советот на општината Кочани. Тогаш со право советниците укажаа на потребата на оваа мошне прометна улица во централното градско подрачје да се изградат тротоари и постават потпорни ѕидови. Заклучокот од седницата веќе се реализира. Механизација и градежни работници работат на уредувањето на тротоари по должината на улицата Љупчо Сантов, онаму каде што условите го овозможуваат тоа, бидејќи на дел од тротоарите има веќе изградено семејни куќи. Паралелно со овие градежни активности, општината работи и на поставување дополнителен сливник на улицата Љупчо Сантов за прифаќање на атмосферските води од оваа и од улицата Славчо Стојменски. Овој проект е составен дел на проектот за прифаќање на отпадните атмосферски води во централното градско подрачје, на кој општината работи повеќе месеци и истиот е во завршна фаза.